Почитувани гледачи, вторник 12:30 време е за ново издание на емисијата Ваш термин. Се надевам дека и денеска ќе го задржиме вашето внимание со оглед на тоа дека кога зборуваме за нешто што е навистина во последно време и како чест проблем, и треба да го задржиме вашето внимание и да слушнете за сето на што ќе го говориме со мојата гостинка денес. Ќе кажеме малку повеќе нешто за аутизмот од нејзина перспектива, од нејзино искуство. И секако доколку оние што не следат препознаат некои симптоми за кои што ќе говориме, знаци кои што можат да укажат на некој синдром, на некој атипичен развој кај своето дете, не е лошо нели веднаш да си побараат некоја стручна помош, да се консултираат со оние лица кои што се задолжени за тоа и нели да почне некако детето да се третира. Со мене во студиото Амела Мемиш Апостоловска, која што е сертифициран клинички психолог, метафизичар, алхемичар, таа од Скопје. Инаку интересно е тоа што е основач на Сдруженијето Глас на тишината во Скопје, кој што е центар за личен развој, едукација и психолошка помош и поддршка. Значи, исто така би сакала да напоменам дека има неколку книги кои што таа ги има сработено и издадено. Тоа се Гласот од тишината во 2023, потоа Различни, но слични, Боенката на Леон за сите дечиња со аутизам, мисля че дека беше во септември, негде промовирана, 365 денови во светот на Леон, Животот со аутизам 2025, Вовет во аутизмот, психолошки, социолошки аспекти 2025, на вистина Амела, многу, како да кажам, многу голем труд вложен во сето ова, што го кажав, и многу работа. Добре дојде. Добро, Ана, да ви благодарам за поканата за да присуствувам во емисијата Мој термин. Так. Тука малку ќе коригирам Гласот од тишината, често знаат да, не е прв пат. Да, од тишината, можеби Гласот од тишината. Прочитав, да. За книгите околу светот на 365 денови во светот на Леон, Животот со аутизмот, и од Вовет во аутизмот, од психолошки и социолошки аспекти, тие ќе бидат во 2025 никаде при крај издадени. Така. Значи веќе се во подготовка и треба да го видат светлото на денот. Инаку ве повикав во емисија да поразговараме за аутизмот заради тоа што вашето синче Леон има аутистичен спектар на нарушување, и сега честопати кога збориме за аутизмот, аутистичен спектар на нарушувања, тоа значи дека може да содржи само еден или два синдрома од оние кои што се нели во склоп на аутизмот. Некако ова досега, пред малку кога го говоревме, не сум го сватила можеби така добро, меѓутоа сега го разбрав. Па ајде да ни кажете првин како стои состојбата кај нас со аутизмот, бидејќи секогаш кога говориме на оваа тема се вели секое второ, трето дете. Дали навистина е така? Па не. Не? Не. Ако има дефицит на внимание или ако има тоа дефицит на и хиперактивност, ADHD, тоа не значи дека детето има аутизм. Добро. А кај нас го класифицираат веднаш под F84 диагнозата. Ако детето има аутистични елементи, тоа не значи дека детето има аутизм. И сепак е заведено под F84. Аутизмот е широк спектар на нарушувања, кое што се невролошко, и секако дека следат за сите оние кои што првите знаци како што може да се видат, не се одзива на име, не се заврти на викање, значи не препознава доколку некој доаѓа во близина негова, когнитивните способности се намалени, значи фината групата моторика отсуствува, нема препознавање на добриот лошиот страв, тука немаме ниту вербална комуникација, кај некој знае да се развие, значи има крици, писоци, значи тука има многу вртење во место. Го интересираат многу интересни, чудни работи кои што за нас не се специфични, да. Својствени, ниту да се стварно се одликува тоа кој ќе се види кај детето. И тука може да тоа се првите ранни знаци на кои што може да се види дека детето да има, но тоа не значи има некои пречки во развојот, но тоа не значи дека може да е аутизам. Неговото ротирање во просторот не значи дека детето е аутистично. Може да има аутистични елементи. И сето тоа треба да се истратира, да се провери кај соодветен доктор, да се посети педијатар и педијатарот ќе ги упати понатаму каде и што да направат.
Како започна вашиот предизвик со Леон? На колку години му беше диагностициран и како се дојде до диагностиката? Диагнозата кај Леон дојде на 7 години. До 7 години јас не го носев никаде, немав потреба да одам од врата на врата и да талкам од доктор по доктор, затоа што сите секој различно ќе го каже. Неговото однесување беше веднаш воочливо, со тоа што он го немаше контактот со очи. Так. И тоа заборав преска исто така да го нагласам, контактот со очи, тоа е веќе клучно, да. Контактот со очи го немаше, не се одзиваше на име. Приметив дека гледа во една точка, имаше своји елементи на движење кои што не се соодветни за неговата возраст. Тоа беше на некои негови 10 месеци. Не можеше да задржи самостојно седење, не беше фокусиран доколку притрча мача или нешто, да се сврти према тој предмет, да го види предмет, према тоа животинче кој што е во негова близина. Не. Тие работи кои видов дека изостануваат, додека го шетав во количка заедно со уште една другарка, заедно се породивме во ист ден, го гледав нејзиното дете и сватив дека тука нешто не ми се поклопува. Кога почнав самата да го истражувам со тоа дали он го прати предметот, ја што го движам пред него, видов дека тој не ги движи очите. Значи не оди ниту на прст кога му движам, нели си како мораме да го провериме тоа првото нешто. Кога ќе го земе во раце за да му пеам песничка некоја, тој едноставно ствараше отпор. Не сакаше да ме погледне во очи, онака баш благо го држав и му викав погледни ја мама и не. Тој секогаш го вртеше, дури и со пискање беше тоа отпорот му беше тој и сватив дека нешто не е во ред со детето, дека детето има некаков проблем, за кој што треба да открие. Так. Како диагностиката како се направи? Дали бидејќи нели за да се диагностицира пред се вакво нешто, треба да се консултираат повеќе стручни лица. Како беше со вас случајот? Со тоа што јас кога со Леон случајот кога се диагнозата за да баш ми кажа детето има аутизам, беше преку пријатели. Значи пријатели кои што се на висока функција, кои што се во таа област, едноставно го видоа и ми кажа, немаш потреба да си го губиш времето. Одејки по доктори, магнетни еге, детето има аутизам, од овој момент се што ќе превземеш да направиш, тоа ќе биде твојот успех до 7 години, затоа што од 7 години ќе оди се поспор и поспор. Так. И од тогаш можеби почнува сето на твое залагање да се оддадеш целосно и да се посветиш на овој спектар на нарушувања и како клинички психолог и како што кажав и метафизичар и алхемичар, имаш доста сертификати, не сакаше да ги многу да ги напоменуваме. Доста едуцирана во однос на овие работи и Сдруженијето, како што кажав, се надевам дека и верувам дека во таа намера сте го оформиле. Колку тоа помогна вие да му помогнете на Леон? Вашето залагање, бидејќи ми се чини дека родителите се тие кои најмногу треба да му помогнат на сопственото дете. Првите 4 години од неговиот живот не бев во оваа област. И се тоа што го работев, немам потреба на никого да кажам што учам, каде учам, како се едуцирам, што стекнувам, како стекнувам. Едноставно тоа беше моje размислување. Јас сум таа која што треба да се помогнам нели. Прво на себе си, со тоа што ќе си работам на својот личен раст и развој. И така со Леон почнав исто така и се впуштив во психологијата и отидов надвор. Го работев, имаме денеска онлайн платформа и се започна од ковидот, од тој период. Леон беше и прво деление, по тој бевме таму. Но, како што рекавме да се вратиме на почетокот, како што ме прашавте, околу диагнозата. Так. И околу работата со него. Клучно беше тоа што започнав навистина да работам со него, ми дозволи, за да направив еден мултидисциплинарен пристап, со тоа што и свој методи внесов, и ми беше одлично нешто што не може дури нити да се опише со зборови. Инаку до 4 години негови јас воопшто немав допир со психологија. 4,5 години толку имаше. Допирот со психологија ми беше далеку и сето тоа останато. Отпосле започна тој развој, таа работа со него што се постигна од неговите 4,5 години, точно работев и претходно.
Го носев на дефектолог еден период, нели според тоа дека треба да работи, дефектологот исто соработуваше со мене до еден известен период кога сватив дека постигнати се некои резултати, но детето ми се држи како перална за пари. Мислам, реално кажано, тоа е реалност што треба да се соочиме. Сваќам дека мене детето може многу повеќе да ми напредува, но ова не ми се допаѓа затоа што почнува да ми се минува. Еден, друг, трет, мислам како кој дојде го зимаат за работа, а ми кажуваат дека он не може да ги постигне. Не ги не знал како се викаат мајка му, татко му, не знал како се, каде живеел, не знал да црта кругови, така ли? Да, поред, јас си го повлеков. А не ли е добро кога еден дефектолог работи со едно дете, да работи исклучиво тој дефектолог, бидејќи јас кога сум разговарала, сум стекнала таков впечаток дека ако еден дефектолог работи со едно дете, не се менува друг на тоа дете. Точно е тоа. Така би требало да биде во пракса. Би требало да биде во пракса. Веќе кога се работи со едно дете, да земеме со тоа дете да работиме до крај. Така. Но исто така, ворите, јас сега го ги кажам. Бидејќи прилагодливоста и довербата што ја стекнуваат кај еден убаво е да тоа сменат. што дава резултати. Но убаво е да сменат, затоа што така треба да се научат децата и на други така, карактери. да се прилагодуваат. Да се прилагодуваат, затоа што тоа едно врзување може да биде идентификација, например, ако е машко да каже дека е тато, може да биде ако е женско да се врза да се идентификува, да го идентификува дефектологот како мама. Затоа е убаво да има промена, но зборувам кога се работи во тим. Так. А ние бевме ставени во еден тим. Мислам, јас го однесов во еден тим кој што соработуваат и беше во ред до тој еден известен период, се додека не дојдов до таков судир ни со тој кој што е главниот, мислам да кажам главниот, кој што кој што е задолжен за целиот тим, туку со една од вработените таму, каде што ми кажува дека детето не е способно за некои работи, јас отидов дома, го седнав, и направивме сите тие работи со Леон, за кој што ми тврдеше и му убедуваше дека не е така. Така. Потоа снимките му ги пуштив на човекот кој што си го водеше тимот и му кажав до тука. Толку. И потоа остана се на вас? Токму така. До ден денес? Токму така. Значи до ден денес кога тој работи со мене, секако дека тука е вклучен и воспитно-образовниот систем, затоа што он посетува редовно училиште. Добро, тоа сакав да прашам, баш ми е драго што е така, како е прифатен од учителите, од децата кои што се таму, дали и колку родителите знаат на децата да им посочат дека тие дечиња не е нешто страшно да се има дете со некој атипичен спектар на нарушување или спектар некој на нарушување или некој синдром, дека на нив им треба само многу љубов и многу внимание. Ние немаме никаков проблем, затоа што тука потполно воспитно-образовниот систем функционираше како што треба да функционира. Во кој училиште, само се извинувам? Во Рајко Жензифов во Драчево. Така, значи наставничката од првиот ден си го прифати, беше со личен образовен асистент таа година, затоа што му беше потребен. Точно, да. Сепак тоа е нова средина за него и ние не знаевме како родители како тој ќе изреагира, иако ја знаев дека ќе биде супер, но што е сигурно да кажеме, сигурно. Така. Наставничката се вложи максимално и ден денеска се вложува, како и дефектологот, педагогот, психологот и целата стручна служба, но секако дека и родителот игра клучна улога тука. Ако јас како родител не се заложам за моето дете да им објаснам како тоа функционира дома, како што треба да се сработи после часовите, на што треба дома да обрнеме внимание, за да може да функционира, да има проток во тој систем, за да тоа дете биде прифатено. Родителите си го прифатија, мислам си ги едуцира своите деца и да не ги едуцираат. Тоа е многу важно, да. Самиот склоп децата кога тргаат прво одделение нема двоење. Леон не се почувствува дека е нешто поразлично. Тоа е одлично и за него, а и за вас како родител, нели? Нормално дека е за секој родител одлично да има таква среќа, да има детето да им посетува настава каде што нема да биде ниту исмевано, ниту задивено, туку сите функционираат како едно семејство голямо. Претпоставам дека да се соочите со вакви претизвици имате и големи трошоци, како што кажавте претходно, нели? Како успевате сетова да го менаџирате, дали колку се потребни посебни некои, еве да кажам, посебна исхрана, посебни некои витамини, дали му давате на Леон,
Како се одвиваат од тој аспект работите? Прво ќе се навртам назад да го објаснам процесот околу тоа дека Леон нема никакво испитување направено. Добро. Никакво. Добро. Имавме само чисто за училиштето за прва делинија да тргне, моравме да го посетиме СИМПО во Заводот за ментално здравје, да добиеме документ. За да може да се обезбеди личен образовен асистент. Он не беше во потполност вербален тогаш кога почна во прва делинија. Потоа, он не примаше никакви витамини, никакви суплементи, не една никаква диета. Добро. Или со исхраната безглутенска исхрана, не, тој јаде се. Значи се му е дозволено, детето да си се развива одлично, беше од тежок степен на аутизам, дојдовме до Канаров, од Канаров до Аспергеров и сега викендов имавме едно тестирање со кој што се работувам со надвор, па од надвор ми ги пуштаат и јас ги изработив со него, Савант синдромот што не е познат во Македонија, а го имаат многу, околу 50 на лица во целиот свет. А сега доколку другите би почнале да ги тестираат своите деца, секако дека можно е да се открие. Савант синдромот е нешто што е многу поразлично од Аспергер. Тоа е веќе надпросечна функционална форма каде што оние детали кои што папка една на меморија, да кажеме. Собран. Ситните детали кои што ние не можеме да кажете високо интелигентни деца кои што се? Аспергерот е високо интелигентно дете. Добро. Савант синдромот се детали кои што ги запазуваат, каде што потоа ние што не можеме да ги видиме, тие ги пренесуваат. Сега тоа може да биде склоп на уметноста, да кажеме, во уметноста, во анализата негова, аналитички математиката исто така. Тоа беа некои обични тестови на кои што јас му поставував прашања, тој ми одговараше. Не му треба повеќе од 10 секунди за да ми одговори, за да подели некој број. Така. Или да собера. Например, сум го прашала во 2038 година колку години ќе имам јас. И тој веднаш кажува тоа што мене ми е потребно калкулатор да го сметаме во себе. Тоа е веќе Савант синдром. Значи, колку што може да забележам, веќе има напредок кон добро. Напредок кон нешто што е нетипично за нас. Нешто што е гениалност. Така, да, што не можеме ние да го направиме, а тој може да го направи. Кажете ми, интересна исто, мислам интересна, не интересна, меѓутоа е навистина специфична и неубава, како да кажам, случката со вашата ќерка. Би сакала да споделиме со јавноста, бидејќи колку што можев да забележам и да прочитам, после некоја вакцина и си има нешто случајно? Ќе започнам пред вакцината што се случи со неа. Значи, она ми се роди со клуб фут деформитет, што требаше да се врши понсети метод. Тука во Македонија ние немаме стручни лица кои што го вршат понсети, ниту се сертифицирани за понсети методот да го вршат. Јас тогаш бев млада мајка која што бев неискусна и за низа знам дека е генетско предиспозиција која што ја стекнато тоа. Имам од страна на татко ми, братучит кој што е исто со истиот деформитет роден. Така ќе кажам дека значи тоа е нешто што е наследно. Нешто што е наследно, за низа знам. Затоа што веќе сум имала во семејството, но не сум имала искуство со понсите методот и како оди тоа. Како млада мајка се припуштив на медицината и верував. Беше гипсан од 15 дена на живо и беше вртана ногата и сето тоа го поминувавме со утнати гипсови, со вадење, значи топење на гипсот кога суши тој стега. Престегнат гипса дури ми омодруваше како бебе, тоа беше бебе кој што беше сигурно што не беше вербално на тоа. Сум топела дома гипс во кофа, па со нож сум сечела, со раце сум го кинала затоа што детето ќе ми умре едноставно заради тоа што немаме стручен кадар тука од ортопеди кои што се сертифицирани за понсети методот. После тоа имаше операција каде што беше наместо 30 минути еден час каде што добив информација и немавме доволно материјал. Тука исто кај нас? Исто кај нас. На колку години беше тоа? На која возраст? На 10 месеци. На 10 месеци затоа што од 15 дена е со гипсови незиното раѓање. На 10 месеци имаше една операција, потоа имаше уште една и таа не беше соодветно третирана. Така. Тука во Скопје, потоа на 3 години она се ги прими редовно вакцините од 0 месеци така? Нели 0 плюс како што ги пишуваат до 12 месеци до година дена. На 3 години доаѓа таа вакцина што имала дите перпертусис примена,
се сузбива со, значи, се јавува од време на време, секако вештачки вирус се јавува за да создаде имунитет во телото. И се сузбива со надворешен вирус на 3 годишна возраст и добива субкутен емфизем, или поточно го нарекуваат медицински парапертусис. Значи добива парапертусис и со тоа се создава доаѓа до субкутен емфизем, каде што на клиника после јас сум носела полумртва на раце на клиника на 3 годишна возраст. Педијатрот, одам на педијатрот ми кажува, тој што претходно беше, не овој сега што е, педијатрот ми кажува, нема ништо во ред, со дексаметазон ја боцна, одете дома пред да ми заврши смената, дојдете и така. Потоа јас го сменив педијатрот, се прифрлив кај друга и одлично си е третирана до ден денеска. Од тука ја однесла веќе на клиника кога не можеше, кога ми рече само мама јас не можам да дишам и тога беше последното нешто нејзино и однесов, беше 15 дена во кома и таму беше третирана со сите најдобри можни нивни медикаменти, дури беше на предпоследната скала што веќе они не знаеме што да прават. И секако, како и секаде, во секоја држава и во оваа требаше да бркаме врски за да никој ми го за жал погледне детето и до тој субкутен емфизем не се лечи, тоа е доживотно, се стикна со дијагноза ја 45 астма. На кортикостероиди беше долг период, сега ја тргнав од нив. Веќе не ги користи. Знам како треба и што треба и тоа ме обучила на клиника. Задоволна сум од личноста која што ја водеше, она е професор. Така. И тоа е се. Мислам поради како е сега? Андреја беше? Да. Андреја сега 14 години девојка, на карате оди. Јас можам да му се заблагодарам на карате клубот Аеродром што ја прифати, што не ја отфрли јако е со атрофиран мускул и сепак деформитетот си остана, не може да се оперира поради тоа што она не смее да биде под анестезија. Затоа што 99% се шансите дека нема да се разбуди. Така. Поради тој пробив што го има на белите дробови, тоа останува до крајот на животот. И ја прифати, ја одлично функционира, гледам само довербата е таа, јас сум ми кажала дека една нога не може да дефинира низа како личност, сум работела многу, имала моменти каде што била несигурна во себе, дека ги се смеат, никој на никого не може да се смее, ниту па на тебе ги се смеат, ништо не си поразлична од другите, едноставно ти си иста како и сите други. И така и ја изградив, ја зацврснав самодовербата благодарение на клубот, што е карате клубот Аеродром. Еве сега функционира безпрекорно, баш онака како што и треба да функционира едно дете и едно девојче во своите тинеџерски години. Многу ми е драго што еве од, како да кажам, од некои такви моменти веќе денеска можете да кажете дека и едното и другото дете имаат, ајде да кажам, подобрување и Андреја, нели, веќе, како што кажавте, си има и самодоверба и оди на карате и е веќе, да кажам, ајде здравствено добра, освен, нели, проблемот што и се случил кога се случило тоа со вакцината. И драго ми е и за Леон, кој што јас ги видов на сликите, едно прекрасно момче и Андреја една прекрасна девојка. И сакам да кажам како се одвива работата со Сдруженијето. Дали колку мајки, колку родители се дел од тоа Сдружение? Сдруженијето е основано колку им помагате во овие предизвици со кои што и вие сте се соочиле, а и тие треба да се соочат? Сдруженијето е веќе точно една година како основано. Така. Премногу немам превземано никои работи, други си ја водат страницата и сите тие работи кои што се таму во тој дел, јас не сум поврзана директно. Немам некои работи превземено затоа што чисто само го основав. Добра. Поради тоа што и првата книга Гласот од тишината е издадена токму поради тоа. Баш барајќи се себе си е напишана книгата за секоја мајка да може да прочита, за секоја мајка која што ќе може да си најде утеха и според тоа сакав нешто да оставам и нешто да направам. Тоа беше Сдруженијето Гласот од тишината, Центар за психолошка помош и поддршка, кое што не е само тука заведено, тоа е заведено и надвор од Македонија. Заведено е во европските земји и е Continuum Personal Development, значи за да се продолжи личниот раст и развој, акредитирано или CPD како што го викаат акредитирано. Така.
Имаат ли интерес родителите на децата кои што еве пројавуваат некој синдром или нешто, некои пречки во развојот, пак да се заинтересираат, да искомуницираат, да со други родители? Колку се, како да кажам, родителите љубопитни да дознаат нешто повеќе? Има. Сега почнува веќе свесноста да расте кај родителите. Барем јас тоа што го гледам по социјалните мрежи, ако многу ретко имам време сега, за мене ми се така направени на неделно ниво сами да се пуштаат постовите, а јас имам своји обврски кои што ги вршам, но има сепак заинтересираност каде што знаат да ми пишат, знаат да се обратат, знаеме да се контактираме. Сега овој месец, од овој месец започнав веќе да работам тука во Македонија со онлайн платформа, затоа што ниту една мајка не може да го остави своето дете, за да може да дојде да поработи, да се консултира. Физички да биде присутен. И од кога, овој месец како што ги отворив тие врати, да кажам, почна да функционира, има заинтересираност и драго ми е што комуницираат, затоа што од една страна кога ќе погледнам, па да, јас имам таа среќа што имам и лично искуство, пракса, но имам и знаење од книга. Тоа она што сте го научиле, како што кажав, сте клинички психолог. Колку психолошкиот момент, еве, вие како клинички психолог, е многу важен за едно дете со некој спектар на нарушување, со некој синдром. Значи, колку психологот тука игра важна улога? Еве, кажавме дека мајката, нели, има исто така големо влијание, меѓутоа, верувам дека и психологот како психолог тука има голем удел во третманот. Секако дека има голема улога, но зависи кај кој. И зависи со кој психолог се работи. Затоа што јас сум од тие малку, можеби ќе кажам, каде што не можам на секој баш да верувам и да се доверам душата што ќе има да дадам. После се што сте поминале, точно. Сум поминувала сама, не сум имала никој покрај себе и знам точно што им бе потребно и како. Секако, секоја често исклучок на оние кои што навистина се залагаат и кои што им помагаат, од помоша, со тоа што може да ги препознае емоциите кај детето, може да даде емоционална поддршка на родителот, да знае како да го насочи, да ги препознае оние предвремени тантруми кај детето кои што треба да, кои што ќе дојдат. Не треба да дојдат, туку ќе дојдат тие сами од себе. Знае како да се справи со сензорната моторика во тој момент, како треба да делува, интеграцијата, комуникацијата, пристапот, игра голема улога. Затоа што сепак психологијата е наука за душата, самиот збор психа е душа. Така. Сега кажете ми, бидејќи општеството не е такво какво што ни е, ми се чини дека воопшто се уште нема ни регистар за аутизам. Многу има, нели, центри кои што третираат деца, она што го кажавте дека, нели, аутизмот не е болест, меѓутоа е состојба која што содржи или 2-3 спектри или еден, така, да појасниме? Да, како што разговаравме пред да започнеме емисијата, јас тоа ви го кажав дека нели ви го нагласив да, бидејќи мене баш аутизмот не е болест. Точно, значи, многу се прави грешка затоа што кажуваат тој е болен, има аутизам. Значи, не е ни атипичен развој, него атипичен развој е, затоа што кај недостасува тука вербалната комуникација, нормално што е најправилно да се дефинира за аутизмот? За аутизмот е еден само дел од животот и треба да го гледаме како предност, а не како попреченост. Нешто што е сосема различно од оноа што ни е секојдневно во животот. Така. Секојдневните рутини и средбите со секојдневните, со луѓето кои што се ги нарекуваат сега како што ги етикетираат типични и атипични, мислам тоа етикетирање таква е, поделбата е таква, затоа и кажав да не кажам нешто што не треба кога разговарам со вас. Не, во рета, секој човек учи и може јас во моментов од вас нешто сум научила, вие од мене, така да нема потреба да се, нели, да се притискаме себе си што ќе кажеме. Треба да бидеме слободни во говорот. Аутизмот не е болест, аутизмот е невролошко нарушување. Но тоа не значи дека детето, ако е и во тешкиот степен на, да кажеме, да Канаров ќе го ставам, и да има Канаров синдром, добро, тоа не значи дека не може да излезе од таму и не треба родителот да стопира. Тоа е некој потежок вид на синдром? Да. Добро. Тоа е, да кажеме, најниската скала. Па потоа оди се осуди скала по скала, има многу тука скали за одење, да се стигне до Аспергеровиот. И сега од Аспергеровиот, Саван синдромот, што не верувам дека, не верувам се. Никој го знаат, никој не, но родителите треба да се информирани за тој синдром.
Еве, јас сум едно од нив за кои што не сум го не знаела. Да кажеме како родител дека кога пред да влезам во психологијата, дека саван синдромот постои во аутизм. Кога сум си чепкала по интернет и ме интересирало што и како се аутизм. Така. Од кога влегов во психологијата, сватив дека да, на Аспергеровиот може да се постигне и савант и ќе се потрудам да го постигне тоа. И го постигнам. Значи со работа? Со работа, со упорност, со истрајност и трпение. Се бара многу трпение. Овие деца бараат трпение. Многу, да. Да, и многу љубов. Затоа што они се хиперсензитивни и го чувствуваат енергијата и присуството на другиот. Секако дека они и да не бараат многу љубов, самите имаат многу љубов во себе. Да, точно што така, една да. средба со таква дете го минува И дури тие чувствуваат, ако си неспокоен, ако си нервозен, толку многу го чувствуваат, тоа ми се чини дека повеќе и од нас. Ако чувствуваат колку се сензитивни, да, сум имала такви, мислам, прилики да видам и родители каде што биле вознемирани во истиот момент и детето им се вознемирува. Од кога малку со разговор се смируваат и детето се смирува. Така. Таа врска мајка-дете ми била веќе тука како во пракса. А зошто кога говоревме за диагностиката, кажавте дека секогаш се става само под една шифра. Зошто мора тоа така да биде? Тоа треба да го прашаме системот. Не мора да биде така. Тоа треба да се праша, мислам, системот си ги одредува тие работи, системот треба Добро. да... Не е само да се каже дека има аутистичен спектар на нарушувања, него треба точно да се утврди што е тој спектар, така? Точно, а кај нас има и тестови кои што утврдуваат аутизам. Каде се прават тие тестови? Но тие тестови не може секогаш да бидат веродостојни, затоа што има деца кои што можат, значи, иако има аутизам, добро, не може да го реши тестот и подобро од дете кои што се типичен развој. Затоа тие тестови не ми се баш веродостојни за да и каде ги имав во Македонија, јас не знам. Не знаете. Не. А вие кога го тестиравте сега, Леон, каде го тестиравте? Мене ми ги пратија на имейл. Добро. Затоа што јас имам пуштено методи за истражување. Со кого вие комуницирате однадвор? Значи, каква вие соработката со други организации? Не со организации сум поврзана со National Autistic Society, Добро. United Kingdom, со European Association for Persons with Disability, Брисел, Белгија. Исто така Autism Europe, што е ASL. Потоа, мислам, има и за клинички, психолошки, ќе ги побркам на англиски јазик. Добро, кажете вака само да... За истражувања, значи тие се делови каде што, мислам, тие се здруженија, организации со кои што сум во контакт, но ништо таму не ми е дадено. Повеќе сум во контакт со професорите кои што ми биле од лондонски, од Кардиф, од Дерби, со кои што каде што сум ги поминувала, еве како што поминав и на Харвард со Фил, од таму ги добивам јас. Clinical Care for Autistic Adults. Значи таму јас со него го работев тоа, работев за депресија. Исто, каде што пред мене беше донесена, иако е онлайн, еден на еден, беше донесена личност која што е со аутизам и која што е во депресија, како јас да ги препознавам симптомите. Тоа не може од книга да се научи, тоа треба да се види. Така. Тоа треба да се доживее, да се искуси. Иако е еден на еден преку онлайн платформа, тоа се чувствува. Сепак присуството на личност од другата страна е живо битие, не е книга. А како да тестирањата надвор, дали имате и сознанија, бидејќи кај нас кажавте дека се забележува само под една шифра. Дали надвор, еве, можеме во близина ако имате сознание од соседството, како е во Србија, пример? Во Србија не знам како е, знам во Англија како е, до 5 години не дава диагноза. Добро. До 5 години детето не го диагностицираат, таму нема, мислам, зашто би ги правиле тие испитувања, му даваат простор на детето, дали ќе се разви или не. За таму имам сознанија. А до 5 години се вклучува некој во третманот во Англија? Не, никој ништо. Значи го оставаат дома со родителите, со семејството. Родителите си посетува градинка си како и секој дете. Добро. Третирано е како и секој дете. Нема некои посебни делови каде што треба нешто да се бара. И точно дека ние сме понапредни. Ме прашавте околу тестирањето, кој ги извршува тие тестови. Тие тестови, тие што ми се дадени. Ми се дадени со тоа што јас сум дала нешто таму. И тоа секако останува меѓу нас. Сега тука го искажав, затоа што баш викендов беше тоа што се случуваше со тестирањето, со Леон
и ги видов резултатите кои се, ги споделивме, зборувавме, затоа што јас имам предадено своји методи кои што се на истражување. Сите тие методи се под шифра, не може да видат име и презиме дека се од мене. Додека не поминат таму, додека не се досега има добри резултати покажано, што секако се надевам во иднина дека ќе бидат применети низ цел свет. Па да, тоа ми беше поентата, значи дали надвор ги прават негде еве кај нас, ако не, дали негде на друго место ги прават веќе тие тестирања или само останува вака? Тоа не се само тестирање, тоа е склоп на цела една, да кажем, методологија. Добро. Значи, тука се методи вклучени од разни психолози, па се надодадени, сито тоа е изградено во една целина. Значи, создадена една целина, еден склоп на околности кои што ги применуваат врз децата кои што одат на рехабилитација, кои што се со тежок степен на аутизам и кои што треба да се развиваат и гледаме дека има напредок, се почнува и говорат да се пушта кај некои деца, каде што секако јас си го следам тоа. А кажете ми, кај нас Центарот Младост е одговорен за такви некои, ајде да кажеме, вид на тестирање? Тука кај нас Центарот за ментално здравје? Еднаш кога сум била само на 7 години кога беше Леон Годнесов. А би требало да е тој центар, тоа сакав да ве прашам кој би бил. Па сега гледам дека МКФ, мислам не сега гледам, туку веќе е МКФ и дека таму се прават проценки. А што и како тестираат во соба, јас воопшто не сум влегла, не сум се заинтересирала, да. Нешто кога не човекот заинтересиран и не ја гледа потребата дека треба да влегува таму или да прашува. Јас немам таа потреба да влегувам во ничи живот и во ничија работа и сега гледам мојата работа и мојот живот како функционира. Така. Меѓутоа за поздрав е сето она што вие навистина сте го направиле првин за себе, а потоа и за своето дете, за Леон, за да еве сега нели биде Леон она што е денес, да достигнете еден синдром кој што укажува на висока интелигенција. Точно така. Тоа е еден долг пат, едно долго патешествие, едни големи предизвици за вас и секоја чест што сте имале сила да истраете и да на некој начин да издржите во сето тоа, за да еве денес бака ми се чини да бидете и смирени, и спокојни, сигурно имало и некој, како да кажам, друг момент или друга некоја улога во сето тоа, меѓутоа, ајде во некоја можеби друга прилика ќе проговориме и за тој момент. Дали се уште е табу тема аутизмот кај нас или навистина веќе отворено се уште е табу тема. Има многу луѓе кои што не го знаат само поимот аутизам што значи. Само како поим го знаат. Да, многу лошо имав прилика да посетам, да бидам дел од еден институт каде што видов дека многу лошо им се укажува на тие што се таму и што студираат за едни во клиничкиот дел за огледалните неврони. Огледалните неврони се во суштина емпатијата која што е кај децата. Им беше кажано на студенти кои што се прва година дека изоставуваат кај лицата со аутизам. Огледалните неврони изоставуваат кај лицата кои што имаат знаци на психопат или социопат. Што можеше да се земе тоа во предвид. И тука сватив дека уште од тука почнувам веќе во погрешна насока да оди за аутизмот. Да. Во погрешна насока се движи учењето на студентите за аутизмот. Што е аутизмот? Утре ќе застане тој пред дете со аутизам и ќе каже ова дете нема емпатија. Не може подобро од вас да знаат, бидејќи вие сте навлегле многу подлабоко можеби во работите отколку што може нешто да се научи од она што го кажуваат на факултет. Да, точно, но тоа не е. И ми се чини дека и секое дете со аутистичен спектар е, како да кажам, приказна само за себе, не треба да се, како што видите вие, секој да биде под една шифра. Точно, затоа што не секој аутизам е секој дете треба да има различен пристап. Не секој аутизам е исто, аутистично нарушување не е исто. Може да е пропратено со некој синдром, генетско некој нарушување. Може да изоставува некој ген и тука веќе се нарушува цело ДНК. Значи, потполно се менува. Така. А не како аутизам да се запише F84 кај сите. Да. Покрај F84, ајде да го ставиме Жорж синдром, ајде да го ставиме Туретовиот синдром, ајде да ставиме шизофренија. Затоа што може да има и такви. Има и такви. Така. Но не е аутизам. Тоа не е аутизам. Тоа е веќе друго невролошко нарушување.
и кога што треба да се следи со психијатар, каде што треба, мислам, да си се користат, нели, сепак јас сум против тие антидепресиви што ги даваат. Но кога станува збор за генетско нарушување, треба да се дадат. Затоа што не знаеме и тој генетски дел синдром што е појавен, например, еве да кажем кај Жорж синдром или кај тоа, не знаеме што може да ни донесе. И треба добро да се едуцираат за секој синдром, за да може и да припишат соодветен лек, да не го припишуваат на сите истиот лек. Зашто вештачкото стимулирање на мозокот еден ден ќе донесе многу лоши ефекти, затоа и Леон не користи ништо и ниту користел, ниту сум дозволила да користи. Секоја чест на вистина за храброста и за издржливоста. Вака само како за крај, што би порачале на оние родители кои што еве можеби ќе не следат, можеби кои што ќе препознаат некое симптомче на некое, како да кажам, на некое невообичаено развојно нарушување кај своите деца? Тоа не значи дека треба веднаш да паничат, прво ќе им препорачам, туку едноставно да си го прифатат тоа на смирен начин, да не гуглаат многу, да бараат, сега ќе ги напишеме сите диагнози, мислам сите симптоми, ќе бараме која му е диагнозата на интернет. Ако интернетот требаше да не лечи, ќе ни излечеше сите до сега. Сите што имаат проблем ќе ги излечеше, па дури и типичните кои што имаат своји посебни потреби. Затоа што јас имам своји потреби кои што се посебни, различни од вашите. Точно, да. Сите ние сме различни, без разлика што сме типични. Како и што е книгата различни, но слични. Така. Токму тоа. И така да би било убаво да се посоветуваат со стручно лице, да го кажат тоа што го мислат, што го приметиле кај своето дете, не е денеска така табу тема, да се мислам и е табу тема, да се праша, да. Убаво е да се праша, зашто ако се праша ќе се добие одговор. Да се консултира, но сепак да одберат на вистинско место каде што ќе отидат, затоа што да лутаат од доктор на доктор секој различно може да каже, или може секој да, а доколку не е запознан со некој, им сум имала таков случај, не е запознан со некој синдром, и родителот дури во Србија има одено и е потврдуван истиот синдром дека да, тоа е нарушувањето, да, тоа е затоа што тие не се запознаени со тоа. Така, само кажете ми ова што е здруженијето, како можат например да дојдат, знам дека имате страна на Facebook, така, група, како можат да ве најдат? Страница. Ако некој сака нешто еве чисто информативно, можеби да праша, да се консултира, да дојде во комуникација со вас, со други родители? Претежно сите ми пишуваат на мојот личен профил. Никој не пишувал на страницата. А кога пишуваат на страницата, ги препраќаат пак повторно кај мене на профил, затоа што јас не ја отварам и не водам ништо во однос на тоа. Може слободно да ме најдат и на социјалните мрежи, ме има често. Значи Амела Мениша Апостоловска, може да побараат и на Инстаграм што користат истото име и презиме, верифицирани се профилите. Значи имајте верифицирани што тие се мои, не се лажни. Така. Тоа сум јас. Ако имаат некоја дилема или нешто што сакаат да прашаат од вашето сето на искуство што го зборевме досега, можат да ве побараат, почитувани гледачи, може да побарате Амела и да прашате се она што е од ваш интерес во однос на вашите деца. Амела, јас благодарам многу за денешново гостување. Се надевам дека се чувствуваше пријатно, имавме убав разговор, кажавме доста корисни работи, можеби некои што и јас прв пат нешто што слушам, сакам и да ја да го слушнат и нашите гледачи, и дека ќе биде од некаква корист за сите оние кои што на некој начин имаат ваков проблем. Благодарам многу. Јас ви благодарам за поканата. Чест ми беше што присуствував тука. Да, имаше некои делови кои што и не беа во склоп на прашањата. Така. Но убаво е да се слушне нешто и поразлично. Да се слушне сечие мислење, особено мислење и искуство како вашето. Ви благодарам на вистина. Почитувани гледачи, тука ќе ве поздравам и јас за денес. Ви благодарам за вашето внимание. Ве оставам во убаво расположение. Имајте добро здравје, грижите се за своето здравје, грижите се за дечињата. Ние повторно ќе се видиме за 7 дена во исто време.